Radio Vizija vi go predstavuva Noćen Ekspres na kanal 77. Pa vidite, dvukoliko se sporeduva su nekoj prethodni izborni cikuci, očigledno je da ima golem broj nevažički glasački livčinja, no treba внимателно да се провери дали тие невазички личиња се намерно, бидејќи ние сме имале такви ситуации, но очигледно било дека луѓето намерно ги правеле невазички од револт. Овде немам информации, ниту сум присуствувал, ниту сум во било која функција ангажиран да ги следам изборите, освен како информации кои ги имам. Тоа е работа, значи, на избирачките одбори, на обштинските изборни комисии. Точно може да се уви дали е тоа правено од револт на граѓаните или е правено од некои други намери. Noćen Ekspres на канал 77.